Почитувани граѓани на Обштина Свети Николе, денес е 8 април, датум кога пред точно 2 години се конституираше овој состав на Советот на Обштина Свети Николе и се разбира представа причина и повод за свикување на денешната пресконференција. Почитувани сограѓани, довербата која ни укажавте пред 2 години на локалните избори, давајте го вашиот глас за листата на ВМРО-ДПМН и коалицијата, сите нас како одговорни луѓе не обврза да бидеме максимално посветени кон реализација на ветеното од програмата која беше представена пред вас. Почитувани граѓани на Обштина Свети Николе, пред вас е советничката група која го представува мнозинството во Советот на Обштина Свети Николе и се разбира ги носи сите важни одлуки со гласање, а воедно ја сноси целокупната одговорност за постапките и последиците кои произлегуваат од работата на Советот на Обштина Свети Николе. Одговорно тврдам дека како председател на Советот на Обштина Свети Николе, заедно со останатите членови на Советот, доследно ги почитуваме законските прописи, работиме согласно статутот и деловникот на Обштина Свети Николе. Советот на Обштина Свети Николе како посебен орган на управување работи врз основа на јасно дефинирани надлежности кои се пропишани во Законот за локална самоуправа и имаат за цел да создадат услови за донесување и измена на одлуки на детални урбанистички планови, за генерален урбанистички план, прописи, усвојување извештаи, донесување согласности, именување представници во управни и надзорни одбори и друго. Почитувани Свети Николчани, дозволете ми да изложам неколку поважни активности на Советот на Обштина Свети Николе од изминатите 2 години како дел од реализацијата на програмата. Одржани се 39 седници на Советот на Обштина Свети Николе. Донесена е одлука за изработка на нов генерален урбанистички план за град Свети Николе. Донесени се 77 одлуки за промена на детални урбанистички планови на територија на Обштина Свети Николе. Донесена е одлука за проширување на градски гробишта. Донесена е одлука за утврдување на пазарна вредност на земјоделско земјиште во Обштина Свети Николе. Донесена е одлука за ослободување од плаќање на надомес за уредување на градежно земјиште за изградба на објект од група на класа намена Г, фабрика за производство и преработка на печурки во индустријска зона Овче поле. Донесена е одлука за утврдување приоритети за изградба на локални патишта, улица Младинска, улица Крстен и Сирков, од доделени средства од Светска банка за обнова и развој. Донесена е одлука за собствено учество на Обштина Свети Николе во проект за изградба на геодетски лаборат за времена експроприација за изградба на систем за наводнување Неманици. Донесена е одлука за склучување на спогодба за здружување за воспоставување на систем за управување со отпад на регионално ниво. Донесени се одлуки за финансиска поддршка за правни субјекти и носители на активности од областта на културата и спорта со средства од буџетот на Обштина Свети Николе. Почитувани сограѓани, советниците од редовите на ВМРО-ДПМН и коалицијата ќе продолжат и понатаму да пристапуваат посветено и фокусирано кон сите предлози кои ќе бидат предложени и утврдени со дневниот ред, а се во интерес на граѓаните и воедно ќе допринесат да се реализира програмата 2013-2017 на градоначалникот на Обштина Свети Николе.